Стадион. Емисија за вашата вистина. Мајка, например, на дете кое што, да речем, било оштетено, болно дете, од државата добива после некое подолго време оштета, и таа оштета целосно е ставена во Еростандард банка, во Еростандард пропаѓа, детето не може да се лекува во странство, за кое што треба да се врши, да се плати операција и така натаму, и детето сега не може да се лекува. Друга мајка, на самостоен, самокрана мајка на дете, на син и на тешки болни родители, немало овде екзистенција, отишла да работи во странство, работела во странство, во фабрика за месо и некои други работи, се со цел да обезбеди екзистенција за своите најмили. Меѓутоа се случува да се разболе, да дојде да се врати во земјата, сега е веќе срчев болесник, од пред 2-3 месеца е оперирана и не може да дојде и да искаже својата мака и замоли тоа да го кажеме јавно, дека е донесена во една многу тешка состојба, затоа што тие пари биле наменети за екзистенција и за да може да живее со неа, немала пензија. Тука и фирмите оштетени, морам да кажам дека има и такви фирми, дури на самиот 12 август по голема сума пари, еве се случило да фирма биде, како да кажам, биде уплатена фактура на поголема сума пари, баш на тој 12 август. И сите пари се заробени на трансакцијска сметка на фирмата. Фирмите се не се воопшто обештетени, нали, постои фонд за физички лица, меѓутоа фирмите воопшто не се обештетени, тие се заглавени, тие не можат да работат, значи не се ликвидни, не можат луѓе да взимаат пари, значи во смисла на вработени плати и така натаму. Дали господин Костовски ја спомне за култура, која што има сличен за судбина. Значи, сакам да кажам дека навистина се работи за едни тешки судбини, за пензионери кои што изгубиле сигурност затоа што целата своја заштеда таму ја ставиле, за луѓе кои што продале имоти, кои што парите истигнале на трансакцијска сметка затоа што мора да се плати преку трансакцијска сметка, така е налога законот, и сега продале имот, парите им се заробени, парите не може да ги користат за било кои други намени што им се потребни. Тоа се едни тешки судбини, човечки судбини кои што имаме веќе многу од нив. Имаме и форум, ни се јавуваат луѓе и ни ги кажуваат овие работи. Оваа работа што се случи, значи ние од таа гледна точка, и знаејќи дека, и за тоа ќе проговорам за криминалот што е направен, знаејќи дека состојбата не е воопшто розова, ние побаравме од државата поддршка и затоа сварихме како иницијативен одбор средба и со премиерот Зоран Заев и вице-премиерот Фатми Бетичи, на која што средба побаравме и предложивме, да речам, законско решение, предлог законско решение за целосно обештетување на нас седачите парично, со тоа што државата ќе ги преземе нашите побарувања, а потоа ќе наплати отстечената маса. И тоа го баравме, исто тоа го направивме и со сите политички пратенички групи во собранието и од сите добивме таа поддршка. И се надеваме дека во тој правец државата ќе искочи и на некој одреден модел, со последно законско решение, тоа ќе го направи и ќе не обештети нас. И физички, и правни лица, оние кои што фондот не може за физичките лица да бидат обештетени на 30.000 евра. Уште нешто сакам тука да кажам, значи беше споменато, а еве и другите банки направите една добра ретроспектива на банките во Македонија, стедумиците како пропаднале и секад имало некој криминал направено, практично, така испуштавме, и во Евростандард банка е направен криминал. Криминалот се случувал во текот на минатите неколку години со пласирање на кредити без покритија и други малверзации што се правени во банката од страна на лица на одговорни позиции, секако тука е и самиот собственик, кој што ја призна и, да речам, одговорност и вината за таа работа како председател, повеќе годишен председател на надзорниот одбор, неговиот син, кој што бил одговорен на кредитниот одбор, од каде што се давале тие кредити и без чие согласност, односно без чит подпис, и да речам, не би можело да бидат такви милионски суми давани. Практично и самиот собственик Трифун Костовски, вашиот гостин, тоа го кажа, го изјави јавно и на првата пресконференција веднаш после пропаѓањето на банката, што ја одржа на 14 август, каде што го обвини минатиот управен одбор и даде и пример со бујкото на минатиот понанешниот директор на банката, кој основал, само што туку што основал фирма со некој непаричен влог од 5.000 евра и добил
кредит без никакво покритие од милиони или милиони нешто повеќе евра. И такви кредити со непокриени кредити во голем обем се давани и на други субјекти во тек на повеќе години минати години, не последната, може би, меѓутоа повеќе минати години, и тоа е директна последица, сметаме, за пропаѓањето на Евростандард банка, и при тоа одговорноста е на тие луѓе кои што тоа го правеле внатре во банката. А е чудно, и јас сакам да го запрашам господинот Костовски, како успеале да направат таков криминал, а при тоа да има таква строга контрола и надзор од Народната банка во текот на повеќе години, или биле мајстори тоа да го направат и стријат, или некој од институцијата што е беден на банкарскиот систем не е извршувала својата законска работа. Тоа е едното прашање, еве да го поставам. И другото прашање, да речеме, освен оваа, да речем, одговорност која што е нас очинит господина Костовски, која што е во кримичен домен, дали чувствува морална одговорност лична да ги надокнади, да речем, поварувањата на, или да обештети луѓето и неговите сограѓени фирми, кои што нема да бидат обештетени од течајната маса која што може да трае со години, доколку така остане, и видов искуството другите банки, и овај и да со својот имот на своето семејство, затоа што и ние сите имаме наши семејства, не е само господинот Костовски, кој што го брани нормално своето семејство и кој што сме оштетени, да ни ги обештети тие. И тогаш во тој случај ќе сметаме дека тој еве тврди дека има углед и честност, и дека тоа е навистина, и тоа што го збори и што го пишува во колумни е вистина. Значи, може да ме прашам нешто. Да го извади, ја? Како угледен господин, како угледен бизнисмен, и да покаже дека со својот имот може јавно да го каже тоа, го повикуваме, дека ќе го обештети луѓето кои што ни по чија вина ова е направено. Ние се наоѓаме една голема неправда, ние создадено, ограбеж е направен, пљачка е направен на топичниот граѓанин, кој што не по негова вина ставал пари и штедел или работел со таа банка, и сега е доведена во една незавидна положба преку еден легализиран грабеж да може да страда и да биде влезен во една агонија. Добро, ме слушате ли? Ало, ме слушате ли? Да ме прашам нешто. Ало, дали ме слушате? Ме слушате ли? Да. Е, така, биве замолил да ставите слушалка на ово, така полесно ќе комуницираме. Да ме прашам јас нешто. Зошто вие влеговте во оваа банка? Зошто таму штелевте? Веројатно ве привлекле атрактивните камати, повисоки од другите банки. Персоналот, обично, необично, туку секогаш е така. Штом например, се високи каматите, тоа е аларм, значи сигнал за некакви проблеми, па и за пирамидални ситуации. Вака да ви кажам, значи јас лично, јас сум штедеш таму од 2010 година. Значи јас, значи и како физичко и како правно лице, јас ја користам банката и услугите на банката долго време. И не сум бил свестен, значи наш избор бил да влеземе, мој избор, да влеземе во банката, во смисла да штедиме и да работиме, персоналот беше коректен, ние бевме задоволни од услугите и работевме. И во ниту еден случај, во ниту еден момент не знаевме дека во тој цел период, од 2012-13 натаму, е правен криминал во банката, со пласирање на овие кредити, кои што се, кај што немало покритија и кој што се директен резултат за пробањањето на банка. Ве прашав, високите камати ставки за штедни влогови не ви беа индикатор? Ајде ве прашам и друго нешто. Има ли штерачи со 7 милиони? Колку е вкупната сума на тие што нема да бидат? Вие сте се здружиле, направивте ли информација, собравте ли комплет, каква е финансиската слика на оштетените штерачи? Вие кажавте неколку примери. Вака ќе ви кажам. Значи за тие 7 се спомнуваше 7 милиони евра некои штерачи што се. Да, знаете, има многу спекулации, сега медиумите пишуваат се вака ете така. Ние како здружение ги немаме официјалните податоци, тоа го има надлежни институции. Значи го има Народна банка, веројатно владата и така натаму. Значи ние ги немаме. И се уште, нели, ќе има и прво рочиште 8 октомври. Очекуваме и таму да ги слушнеме тие официјални податоци. От оно што знаеме, еве за тоа ти ги спомнат 7 милиони евра, тоа испадна дека е спекулација, не знаевме, затоа што стечајниот управник јавно излезе
и го демантираше тоа дека ниту физичко, ниту правно лице има таков депозит или депозити во вкупна вредност од 7 милиони евра. А од друга страна, ако ме прашувате еве како здружение, повторно од информациите со кои до кои доаѓаме како медиуми, ова дупка да речам така, нали, на финансиски криминал што е направен и се движи некаде, тоа се не потврдени, значи тоа се како да кажам, се уште може во домено спекулации некаде околу 35 до 40 милиони евра. Тоа зборам за пари кои што ќе бидат останати за обештетување после фондот. Значи тука влегуваат физичките и правните лица. Е сега, дали е плюс, дали е минус, колку е тоа, дали е плюс, поише или помалку, да вистина не знаеме, ќе дојде првото рочиште, се надевам тогаш ќе излеза со тие податоци и колку има вакви ненаплатливи кредити, тешко наплатливи криминални кредити, што се давани капом и шаком, да речеме, во текот на повеќе години, и тие податоци, и само сакам исто така да се надоврзам на ова, и го подржувам господина Костовски, затоа што кажа дека се обратил до надлежните, да речам, органи во државата, истражни органи, јавното, основно јавно обвинителство, финансиска полиција, да направат увид, затоа што тие може да направат да влезат, да ги спитаат документите и документацијата и лесно да утврдат за криминалот што е направен во банката и за индикациите што следат и сега веќе излегуваат на површина, за вакви кредити што се давани, да речам, со непокринени хипотеки и така натаму, и при тоа да лоцираат одговорността како во банката на одговорните луѓе, веќе господин Костовски кажа дека е виновен и се чувствува виновен за таа работа, али делумно, така и на веројатно и на некои луѓе кои што биле и надвор од банката, ако такви имал. Затоа што, еве, ние цело време слушаме дека банкатскиот систем е стабилен, дека е сигурно, и пред да пропадне банката, и од како пропадна банка. Добро, значи, благодарам за... Јовојот или ако сакате бидете на линија да ви одговори... Се јавуваат и други штедачи кај нас и не прашуваат што да правиме ние во другите банки, пошто нели овај банкатскиот систем е стабилен. Господин Костовски у некој наврати кажа во своите колумни или јавни изјавања во ТВ дека постојат и банки во Македонија кои што се во полоша состојба од Евростандард банка моментално, а знаеме дека Евростандард банка е ставена во стечај, односно пропадна. Благодарам. Значи, ова беше представник на иницијативниот одбор на обештетените, односно оштетените. Се надевам ќе бидат и обештетени најголем дел од нив. Штедачи од Евростандард банка. Стадион. Емисија за вашата вистина.